Ивана Иванова Канго е најмалата ќерка на кочанецот рокер и музичар Симеон Иванов Канго. Творечкиот амалгам од семејството Иванови, преточен низ сликарството и дизајнот, овој пат на дело преку литературата го покажува најмалата ќерка Ивана. Романот „Читај ми ги мислите“ деновиве излезе од печат во издание на издавачката куќа Матица Македонска од Скопје. За својот прв роман Ивана вели: Се пронајдов и како мој личен талент, преку кој, нели, ќе ја исполнувам својата мисија да пренесам некоја порака која што се однесува поготово, значи, во оваа книга на младиот човек во Македонија. Се работи за еден вид на психолошки аспект на социјалното и општественото постоење во нашата земја, која што, како што знаеме, се наоѓа во една специфична економска и политичка состојба, така што настанува еден вид, значи, голема психолошка криза, особено на човекот кој што се наоѓа во тој критичен период помеѓу 19-20 години, кога што треба да се пронајде себе си. Тогаш кога ја напишав, сѐ уште не бев доволно подготвена да се носам со, нели, тој еден вид терет, кога што луѓето и што ги знаеш и што не ги знаеш ќе прочитат многу интимен дел од тебе и не случајно, нели, насловот на книгата е „Читај ми ги мислите“, заради тоа што кога ќе ја прочиташ книгата, имаш чувство дека ми ги читаш мислите и навистина, значи, отворам голем дел од своите најдлабоки чувства и мисли, од својата душа и мислам дека тоа е најдобро за да човек созрее, се најде себе си, во кое што нешто имаше многу влијание мојата прва љубов, тоа е факултетот по психологија, на кој што бев запишана. Промоцијата ќе се одржи утре со почеток во 20 часот во Домот на Арама во Скопје, во рамките на прославата 45 години уметничка дејност на